Три до четири жени дневно заболуваат од карцином на дојка. Бројот на заболени двојно е зголемен во изминатите 10 години, иако во 2008 година изнесувал 600, сега е над 1200. Ова денеска на пресконференција го истакна претседателката на Здружението Борка за секој нов ден, Биба Додева, која ја најави кампањата за подигнување на свеста за заболување и начините за превенција и рана дијагностика. Кампањата ќе биде одбележана со централен настан Напред Розово, кој ќе се одржи на 7 октомври во Градскиот парк кај Школка во Скопје. Информирањето и едукацијата за оваа болест е од огромно значење. Ракот на дојка може успешно да се излекува ако се открие во ран стадиум. СОС телефонската линија 075 228 899 за поддршка на пациентите и нивните семејства работи секој ден 24 часа. Од Борка бараат од институциите сите нови иновативни лекови кои даваат можност да им се продолжи животот на пациентките со метастатски карцином, а ги набавува Клиниката за онкологија, да бидат ставени на позитивната листа на лекови.